Ја следите емисијата Македонски корени од Сиднеј со вашите домаќини Бети и Јон Треновски. Почитувани слушатели, Facebook следбеници и Facebook пријатели, како што знаете, секоја сабота ова време е резервирано за разговор со наши гости, а наш денешен гостин е господин Максим Димитриевски, лидер на Движењето Знам за Македонија и актуелен градоначалник на Куманово, со кого ќе се обидеме да ги анализираме актуелните случувања во Македонија и пошироко, како и теми кои не засегаат сите нас без разлика каде и да сме. Со Димитриевски ќе зборуваме за националната развојна стратегија 2024-2044 година, која ја подготви сегашната влада, а ќе зборуваме и за шансата Македонија да стане лидер во економски реформи. Со господинот Димитриевски ќе се осврнеме на одбележувањето на 153 години од регањето на македонскиот револуционер и идеолог, големиот херој на Македонија Гоце Делчев. Ќе зборуваме за изјавите на премиерот Мицковски во контекст на реакциите од бугарското МНР, како и за борбата за подобра преговарачка позиција. Покрај тоа ќе ги разгледаме и подготовките за престојната седница на Судскиот совет. Со господинот Димитриевски ќе зборуваме за укинување на солидарниот данок од страна на Уставниот суд и за можноста од покренување на кривична постапка за дел од лицата на претходната влада, бидејќи го оштетиле државниот буџет за 50 милиони евра. Со Димитриевски ќе зборуваме и за почнатата процедура за вториот повик за доделување на 250 милиони евра, односно 15 милиарди денари за општините. Со господинот Димитриевски ќе зборуваме и за измените на законот за локална самоуправа, кои ќе овозможат повикување на градоначалниците доколку не ги исполнуваат своите обврски. Исто така ќе разговараме за националната платформа за национално единство, подготвена од Движењето Знам за Македонија. Со господинот Димитриевски ќе зборуваме за изменувањето на законската регулатива со цел за јакнување на безбедноста на сообраќајот, а ќе зборуваме и за корумпираниот судски систем, како и за најавените брзи измени на законот за судскиот совет, кои измени ќе овозможат отповикување на членовите назначени од собранието и ќе овозможат итна кадровска постапка во Советот, како и за поднесената иницијатива за разрешување на членовите на Судскиот совет избрани од собранието од страна на пратениците на ВМРО ДПМН. Со господинот Димитриевски ќе зборуваме и за подготвеноста на председателот на Судскиот совет Александар Камбовски да разговара со представниците на извршната и законодавната власт за решавање на проблемите во судската власт. Исто така ќе се осврнеме и на престојните локални избори. Почитувани, ова се само дел од темите за кои во следниве минути ќе разговараме со нашиот гостин, кого во овие моменти преку видео линк го покануваме да ни се придружи во студиово на Македонски корени. Се надеваме дека нема да имаме технички проблеми со звучниот сигнал. Господине Димитриевски, добро утро и добре дојдовте по трет пат на Македонски корени. Господио Треневска и господине Треневски, добро утро, тоест добро вечер за вас. Благодарам за поканата и поздрав до сите ваши гледачи и слушатели и воедно благодарност до вас што еве на оваков начин се грижите за информираноста на македонците низ целиот свет каде и да се. Добро ви јутро од мене, господине Димитриевски. Ви благодариме што прифативте и ова наша покана за денешно учество на Македонски корени. Навистина ни причинува задоволство и чест што сте повторно заедно со нас и со сите наши гледачи и слушатели. Се надеваме дека и денес ќе го задржиме нивното внимание. А доколку има прашања од гледачите и слушателите, а не се опфатени од наша страна, ќе ви бидат ставени на екранот и доколку и сметате дека треба да одговорите на истите, ќе можете тоа да го направите, се разбира, и доколку остане време за такви прашања. Па со задоволство, со оглед дека доцнеме малку со вклучувањето, ете да се договориме на самиот почеток некаде во 10 часот по македонски морам да бидам во општината, така да некаде 10 минути пред 10 да завршиме. Ке ве почекаат таму општината, знаете како во општините, вие подобро ги знаете работите. Имате и кого да чекаат.
Ви благодарам. Господин Димитриевски, владата го одржа првиот состанок на управниот одбор на 20 годишната национална развојна стратегија за периодот 2024-2044 година со проширен состав. Како го оценувате ваквиот пристап кон работата на оваа влада и колку, но и како ова тело може да помогне во реформскиот пат кон Европската Унија, но и кон градењето на подобро и посилно економско општество? Има ли доволно сила, ресурски и кадри Македонија, особено оваа влада, да спроведе националната развојна стратегија и дали вие како градоначалник учествувавте во градењето на оваа национална стратегија? Првично, ова е потез за поздравување, можеби историски момент да една влада влезе стратешки, конечно во нашата држава да ги решава прашањата и да не оди по принципот како до сега сето она од предходните не чини, а кога ќе дојдат некои нови да се оди комплетно со нови ставови, видувања и да не се продолжуваат проектите од предходните. Но прв пат стратешки. Оваа стратегија е составен дел на владината програма која што ние како коалицијски партнери од движењето Знам за наша Македонија ја потврдивме и прифативме со нашиот коалиционен партнер ВМРО ДПМН, а дополнително истите го имаат усогласено тоа и со ВЛЕН, се става на хартија, документи, потоа без разлика на политичките различности во општеството, ќе се оди и ќе се делува согласно таа стратегија која што има за цел Македонија да ја развива економски, да ја засилува на национален план, првенствено тука е вградена во добар дел и нашата национална платформа за македонско национално единство и дополнително единство на ниво на нација, каде што подразбирам сите граѓани кои што живеат во Македонија пред се носат македонски пасош, треба да бидат македонци со српски, албански, други корени и потекло, но првенствено македонците се основоположници на оваа држава и истата е резултат на мнозинското македонско население. Но како и да е, да не навлегувам во националниот момент, она што е многу побитно, дека Македонија мора да се консолидира и да изнајде начин како да стане само одржлива држава и дополнително со растот на економијата да го покачува својот GDP и животните услови на граѓаните во континуитет да се подобруваат. До таков ефект не можете да стигнете доколку повтеркот и принципот на современиот свет и особено западните развиени држави, па вклучувајќи ја тука и Австралија, државата каде што вие живеете и функционирате, имате предходна своја стратегија согласно која што ќе работите, а дополнително во рамки на решавање на сите еднострано наметнати проблеми кои што доаѓаат од страна доколку манифестирате единство, особено национално единство на ниво на политичката гарнитура која што е на власт и дополнително разговори со опозицијата, секогаш можете многу полесно да ги надминувате проблемите, тоест не сте порозни за останатите и тие кои што атакуваат врз вас за да си ги решат своите проблеми, како што е случајот во моментов со блокадата со Бугарија. Господине Димитриевски, имаат ли опозицијските партии капацитет да ја продолжат оваа 20 годишна национална стратегија, доколку, не дај Боже, дојдат на власт на некаков магичен начин? Ќе ја препознаат ли македонските граѓани оваа национална стратегија и ќе можат ли да ја одржат во животот, имајќи предвид дека за прв пат се спроведува од осамостојувањето на Македонија? Па видете, капацитетот на политичките партии им ги дава гласачот. Со нивното представување во представничникиот, тоа е законодавниот дом, бидејќи ние сме непосредна демократија, всушност со тука тие црпат и својата сила, својот легитимитет, кој што го добиваат на изборите. Јас за капацитетот на моменталната состојба на опозиција не би сакал да говорам. Треба тие самите да кажат и всушност со нивното делување тоа го покажуваат
во пракса, но како и да е, во политиката првенствено и основно начело е разговорот, дискусијата и убедувањето. Тоа значи дека мора да постои диалог на сите теми во едно демократско друштво, доколку сакате истото да се развива. Јас многу пати при елаборацијата на нашата платформа се обидував да кажам дека ќе ги искористам и јас, и луѓето од мојот тим, сите наши расположиви капацитети да разговараме со сите и да му објасниме дека еден таков документ е добар, што се однесува до продолжување на веќе отпочнати проекти или делување согласно веќе донесени стратегии. Мислам дека минатото не учи дека старата пракса, која што секогаш, ама буквално секогаш без исклучок до сега била по принципот тие кои што доаѓаат како нови се секогаш поумни од претходните и го оставаат сето онаа што е од претходните започнато, дури го анатемисуваат е погрешен пристап и мислам дека веќе треба да созрееме и како народ и како држава и да работиме согласно стратегии, без разлика дали истите стратегии се однесуваат за наше делување на централно ниво, на национално, на локално или пак на микро ниво во една рурална средина. Кога имате стратегија, делувате согласно истата во континуитет без разлика кој да ја имплементира. Таа не е инокосно право на поединецот кој што ја предложил, тоа е инокосна идеја или лична идеја на тие кои што ја предложиле, но резултатот на крајот е имплементација на самата стратегија. Македонија мора да научи да функционира како современиот свет и во континуитет да забележува резултати. Во спротивно, мислам дека единствено ќе се вртиме во круг. Мислам дека било која политичка елита која што се бори за власт, да дојде на власт, првенствено и мисли добро на Македонија, иако минатото тоа не го покажува, но сепак, ајде, јас сакам да зборуваме за иднината, не за онаа што се случи, бидејќи граѓаните најдобро го чувствуваат и го знаат тоа, сето тоа ништо поминавме. Одлично кажано. Во Скопје делегацијата од владата на Македонија, предводена од премиерот Христијан Мицковски, положи венци и се поклони пред неговиот гроб. Од бугарското МНР пристигна обвинувања дека не било организирано заедничко чествување на роденденот на Гоце Делчев, затоа што владата во Скопје не покажала желба и подготвеност да испрати покана. На овие обвинувања реагираше премиерот Мицковски, истакнувајќи дека токму бугарската страна не го почитува договорот за добрососедство и наместо да ја поддржи Македонија и го блокира европскиот пат. Тој додаде дека секој што сака да го почитува ликот и делото на македонецот Гоце Делчев и да му се поклони е добре дојден. Како гледате на бугарските обвинувања и на изјавите на премиерот Христијан Мицковски, особено во контекст на односите меѓу двете земји и евроинтеграциите на Македонија? Дали сметате дека Бугарија го почитува договорот за добрососедство? Добро, поставивте повеќе прашања. Најпрвен, мене ми е многу драго што можеби после подолг временски период овој настан кој што е многу битен за нас македонците, бидејќи ние поголема историска личност во современата македонска историја од Гоце немаме. И тука се прелејада на имиња револуционери кои што дел работеле активно и овде, но и во Бугарија и се познати имиња од нашата историја. Нашата историја влече многу контроверзии исто така, но како и да е, тоа сме ние македонците и ми е мило што овој настан после подолг временски период не беше политизиран. Туку првенствено се одбележа така како што самиот великан тоа го заслужува. Што се однесува до бугарската реакција, сметам дека тука има доста политика, но како и да е, секој кој што сака да го одбележи нашиот великан е добре дојден. Но тоа да го прави без било каква политичка позадина или било каква умисла, при тоа сакајќи да прави скандали и немили сцени како што тоа се случуваше во минатото. Јас, например, немав можност, бидејќи не бев во државата во тој момент присутен, иако знам беше представен со своја делегација и секоја година е представен како политички субјект, дури и нашите министри кои што учествуваат во владата, но паралелно со тоа добив покана да од соседна Бугарија, од еден
од внуците на Гоце Делчев, господинот Христо Христов, покана за концерт кој што се одржа во Софија под покровителство на председателот Румен Радев. И тоа е во ред за поздравување, не можев да присуствувам на тој концерт секако, но како и да е, тоа е за поздравување кога некој одбележува наш великан од историјата. Тоа што Бугарија си го присвојува, тоа е нивен проблем. Ние македонците си го знаеме нашето, си ја знаеме нашата историја и едноставно треба да си ја почитуваме, чествуваме и негуваме. Што се однесува до договорот со Бугарија, апсолутно сметам дека договорот се крши од нивна страна и за жал во минатото нашиот сосед изнајде начин и форма, а при тоа најде и плодна почва во една слаба власт, немудра власт, да едно билатерално прашање го трансформира во мултилатерално прашање, при тоа ставајќи блокада на Македонија за своето членство во Европска Унија, но при тоа и генерирајќи големо незадоволство во македонското општество, а исто така креирајќи и лоша слика за Македонија, за жал кај нашиот сосед, со кој што мора да признаеме дека ние на ниво на граѓани имаме и такако добри односи како што ги имаме и со соседна Србија. Дури лични врски и контакти, но официјалната политика од Софија, која што во континуитет не негира, за жал не враќа назад, и сметам дека е час потребно, значи час поскоро, новата владеачка структура во Бугарија да ги релативизира овие прашања и да разговара за овие наши односи кои што се креираат во моментов многу поотворено, при тоа не водејќи се како до сега од старите пракси, кога секогаш се дискутира за изборен процес и предизборен процес во Бугарија, првенствено да се дискутира за македонското прашање. Видејќи како што во една прилика беше напоменато од премиерот, апсолутно ја поддржувам таа идеја, за жал и во 21. век ние се уште разговараме и гледаме свесно дека македонското прашање не е решено. Може би звучи грубо, но од друга страна, ако направите анализа, ако некој во 21. век отворено ве негира, дополнително, тоа го потврдува кажаното дека македонското прашање се уште не е решено. Ние, нашето национално, духовно обединување ќе го доживееме во оној момент со сите наши браќа и сестри во и вон границите на нашата држава, кога ќе станеме полноправна членка на Европската Унија. И час поскоро го сториме тоа, ќе ги решиме и затвориме сите прашања, но при тоа нашиот посакуван партнер, Европската Унија, мора да биде многу поискрена и поотворена со нас. Не штитејќи ги интересите на земјите членки во вакви ситуации кога истите сакаат да решат и затворат билатерални прашања. Зошто? Бидејќи ви имате X вакви проблеми во европското семејство и во моментот. Го имате проблемот отворено билатерално прашање помеѓу Словенија и Хрватска. Се уште стои отворено, се разговара, но и двете држави се членки на Европската Унија. Видите, имате отворени прашања се уште од договорот помеѓу Република Чешка и Германија. Не се затворени сите прашања, но и двете држави се и како напредни членки на Европската Унија. Зошто тогаш една Македонија, мала Македонија, која што сакајќи согласно вредностите на Европската Унија да се заштити и да влезе во една ваква унија, да осигура подобро добро на своите граѓани, а впрочем ние сме европејци, пораѓени, родени сме во Европа, да има вакви проблеми и да и се дозволува ексклузивно право на една земја држава членка која што е влезена во самата унија со политички договор и врз база на геостратегија да ги решава своите билатерални проблеми или само наметнати проблеми. Затоа сметам дека многу потранспарентно и многу поотворено треба да разговараме и со Европската Унија, но и со нашиот сосед Бугарија, и при тоа да манифестираме на таквите разговори единство и национално,
од аспект на сите македонци во државата, но дополнително и на ниво на нација и на сите граѓани кои што живеат. Видејќи на крајот на денот не може националните прашања на македонците да ги решаваат првенствено со одлуки етнички заедници кои што не припаѓаат во групата на македонскиот народ, бидејќи со тоа се прави мајоризација на малцинството во однос на мнозинството. За националните прашања на албанците во нашата држава решаваат и секогаш сме биле искрени, бидејќи живееме на овие простори со децении и со векови ние и нашите предци, албанците како народ. Но за националните прашања на македонците првенствено треба да имаме разбирање кај сите етнички заедници во државата дека тоа се прашања за кои што треба да решаваме ние македонците исклучиво и никој друг, бидејќи се многу чувствителни прашања, а во континуитет доаѓаат негации во минатото од надвор, а за жал сега се почесто и од внатре. На гробот на македонскиот великан Гоце Делчев се појави и делегација на ДУИ, која ја предводеше Арбер Адеми. Тој пред новинарите го представи Гоце Делчев како маркантна историска личност, чија визија остави траен белег и дека денес ја слават идејата на делчевизмот. Тоа беше на 4-ти истиот ден, која идеологија денес е повеќе од неопходна и дека различностите не треба да бидат причина за поделби, туку напротив треба да бидат извор за поттик, сила и перспектива. Како го оценувате појавувањето на делегацијата од ДУИ и како гледате на неговите изјави? Дали ваквите изјави кореспондираат со реалноста која ДУИ ја практикува во изминатиот период пред се, почнувајќи од 2001 година, па до ден денес? Видете, тоа е за поздравување, но не е ништо што треба спектакуларно да се доживее, бидејќи впрочем тоа е обврска на секој граѓанин на Македонија. Од друга страна, како например вие би толкувале чествување или одбележување на ете да кажам патрониот празник на Основно училиште Бајрам Шабани, каде што одиме сите на биста, се поклонуваме и положуваме цвеќе. Или пак патрониот празник на училиштето Наим или сами фрашери, каде што исто така и ние македонците се појавуваме на таа манифестација и ја одбележуваме. Сите позитивни ликови во историјата треба да се одбележуваат. Но од друга страна, моето чувство ќе биде и моите комплименти ќе бидат уште поголеми кога следната година, тоест оваа година на 11 ноември, ќе видам исто така делегација на ДУИ која што ќе дојде на одбележување на денот на ослободување на Куманово, каде што ги чествуваме сите паднати партизани во Втората светска војна за ослободување на мојот град. Видете, во политиката не смеете да си дозволите да имате двојни стандарди. Но како и да е, овој гест на ДУИ го оценувам како позитивен и го поздравувам и мислам дека во една држава која што сака да гради мултиетничко општество, ние мора да покажеме високо ниво на почит кон нашите претходници и предци, особено кон луѓето кои што се вградили или се дале себе си за да ние денеска оваа Македонија ја имаме и наместо да зборуваме како да ја надоградуваме, ние зборуваме всушност како ќе ја сочуваме. Така. Премиерот Христијан Мицкоски за време на пресконференцијата на 4 февруари, одговарајќи на едно новинарско прашање поврзано со евентуален диалог со новата бугарска влада за надминување на спорот кој Бугарија го има со Македонија, рече дека на процесот треба да му се даде приоритет, при тоа додавајќи дека ќе стори се за да обезбеди подобра преговарачка рамка, но дека нема намера по било која цена да потпишува се што ќе му се стави на маса. Како ги оценувате ваквите изјави? Видите, нашиот став во владата тука е апсолутно усогласен и мене ми е мило што предлогот кој што дојде од ЗНАМ некаде пред лидерската средба 23 година, всушност дојде како идеја од ЗНАМ и условените амандмани се всушност
решението од кое што оваа влада не отстапува и ние тоа го презентираме во секоја прилика и пред меѓународните представници, а всушност нашите бугарски колеги се запознаени многу добро и со истото решение, но од друга страна ме загрижуваат зборовите кои што последниот пат официјално во Брисел ги кажа председателот на Бугарија, господинот Румен Радев, кој што рече дека ова не е единственото прашање кое што согласно потпишаните протоколи и договорот Македонија треба да го затвори и испорача кон Бугарија. И мислам дека таквиот принцип на разговори и преговори во иднина ќе дефинираат нови отворени прашања, каде што ние ќе го затегнеме јазолот и буквално нема да можеме да го решиме без меѓународно посредување. Искрено многу очекувам од новата американска администрација, бидејќи возејќи се по прагмата и американскиот пристап, знам кога секогаш ќе се вклучат, изнаоѓаат начин да посредуваат, да ги менаџираат процесите се со цел да се стигне до конечната цел. Еве ќе ви дадам еден пример. Ако се сеќавате на процесот кој што сите нас македонците многу не боли, тоа е Преспанскиот договор. Тогаш и на Македонија и на Грција се вршеше огромен притисок да дојде до промена на името. Ние како народ, нација не се согласувавме апсолутно со тоа и народот си го даде своето мислење на референдум. Без разлика на нашето прагматично убедување, сепак народот не се согласи. Со тоа се пристапи на промена на името, се донесе таа одлука и тогаш во тој процес исто така активно беа вклучени и нашите соседи од Бугарија, конкретно преку нивниот премиер Бојко Борисов, кој што многу силно тогаш го тапшаше по рамо нашиот премиер Заев и му гарантираше дека тој е тука за нас. Еве тогаш се решаваше наметнатниот проблем околу името од страна на соседна Грција. Зошто во тој момент Бугарија не ги испорача сите овие барања и едноставно да разговараме за нив и во тој момент? Туку не подкрепуваше во тој процес, Да. бидејќи Соединетите американски држави беа директно вклучени во процесот. Нивната цел, геостратешка цел на регионот беше Македонија и добро е што е членка на НАТО. И всушност бугарската страна не смееше да го отвори тоа прашање, многу мудро чекаше и дополнително кога очекуваме најголема поддршка, бидејќи нели дел од граѓаните ги ословуваат бугарите како браќа, дел ги ословуваат србите како браќа. Тоа е македонската историја и факт е дека ние од тие два народи на Балканот немаме поблизок народ. Многу испреплетени, но секогаш браќата во малата куќа имаат огромни проблеми. Јас ги сакам и едните и другите и ги почитувам и како народ и како се, но факт е дека официјалната политика што е во континуитет доаѓа од Софија ги нарушува таквите односи, остава трајни последици и лошо чувство кај граѓаните. И час поскоро ние мора да ги надминеме овие проблеми. Не за доброто само на регионот, првенствено за доброто на сите нас. А верувајте ми дека конечната одлука за влез во Европската Унија ќе биде како и во претходниот случај со Романија и Бугарија, а таа ќе биде мотивирана од геополитички аспект и ќе биде многу повеќе политичка одлука од колку исполнување на одредени стандарди, бидејќи доколку Македонија и земјите во регионот, како што тие го нарекоа Западен Балкан, а јас се чувствувам како дел од Југоисточна Европа и сум жител и граѓанин на Европа, но не и на Европска Унија, всушност ќе биде инкорпориран во целост со полноправно членство во Европска Унија, бидејќи државите кои што се присутни во регионот се во моментов далеку од исполнување на критериумите и условите за влез во Европската Унија. Тргнувајќи од најосновното и едноставното законодавството,
владењето на правото, имплементација на власта, деполитизација, тоест департизација на системот, борбата против корупција и животниот стандард, услови, инфраструктура и така натаму. Во март е најавена подготвителната седница на Судскиот совет поврзана со законот за употреба на јазиците. Какви се вашите очекувања? Со каков став сметате дека ќе излезе Уставниот суд со оглед на тоа што постојана верзија на законот според многумина излегува надвор од уставните рамки? Како гледате на изјавите од Вреди дека ќе успеат да го заменат терминот 20% со албански јазик, особено имајќи предвид дека ВМРО ДПМН уште додека беше во опозиција го сметаше законот за противуставен. Имате ли информација од министерот за правда Игор Филков, дали е постигнат некаков коалициски договор во врска со ова прашање? Првично, јас не можам да прејудицирам одлука на Уставен суд, нити сум компетентен за тоа, ниту пак би сакал, но можам да дадам една своја анализа во делот на работењето на Уставниот суд. Може би во моментов некои работи таму се променети, бидејќи последниот пат беше променен председателот на Уставниот суд, но претходното мое директно искуство од позиција на градоначалник со Уставниот суд, не генерализирајќи го ставот на сите уставни суди, е дека беше под високо политичко влијание од страна на поединци во претходниот систем, бизнисмени, групи, лоби групи и така натаму. Но како и да е, нивните одлуки се конечни и јас немам право да ги коментирам. Во законот кој што го споменавте, не се изработува во Министерството за правда, туку тоа е еден од круцијалните закони на Министерството за јавна и државна администрација. Согласно она што сум информиран е дека во моментов работи професионална работна група на законот и експерти кои што треба да дадат своји ставови и видувања. Сето ова останато го ценам само како политичка изјава и обид за собирање на политички поени и манифестација на политички ставови. Мојот став во однос на начинот како тоа треба да биде вработувано во јавна и државна администрација и во државата е јасен. Ние треба да скокнеме од процентите и да го заборавиме квантитетот кој што доаѓа од политичките субјекти и да одиме на квалитет. Тоа е единственото решение со кое што ние ќе ги надминеме и процентите и несогласувањата на политичко ниво помеѓу себе. Едноставно треба да им дадеме шанса на младите луѓе, тие кои што се соодветно квалификувани, да влезат на соодветно работно место, да го дадат својот максимум, да бидат добро платени за тоа и на тој начин мислам дека Македонија ќе изградиме како сериозна држава. Спротивно ќе продолжи истата пракса како и до сега. Една од главните причини зошто знам го води ова министерство е токму причината што знаме нова политичка партија растеретена со мал број на членови во партијата и тој притисок кој што доаѓа од членството и во делот на потребите за вработување и така натаму е многу помало отколку големите политички партии кои што до сега ја практикувале власт. Ова е добра прилика еднаш за секогаш да се затвори ова прашање и да се даде шанса на квалитетот во однос на квантитетот, како што тоа многу пати го имаме практикувано во општина Куманово. Ќе го земам само еден од последните случаи кога вработувавме архитекти, градежни инженери и други лица. Значи, голем број на лица ниту беа, ниту до ден денеска се членови на политичка партија. Едно е да ги вработите како член на политичка партија, не сакајќи при тоа да правам анатемизација на членовите на политичките партии, бидејќи и таму сметам дека има и како квалитетни луѓе. Друго е да вработите човек со соодветна квалификација кој што подоцна ќе се определи за одреден активизам во некоја политичка партија. Ние мора да направиме помасовна департизација на нашето општество и друштво. А тоа ќе го направиме единствено со подигање на животниот стандард на граѓаните, покачување на минималната плата, дополнително подобрување на животните стандарди, условите во кои што работиме, функционираме и
зголемување на домашните и странските инвестиции, со што по дефолт ќе се развива стопанството и атрактивноста за работење во приватните субјекти ќе биде многу поголема отколку во државниот сектор. На тој начин ќе се постигне суштински департизацијата и тогаш ќе избегаме суштинскиот проценти. Видите, мене како работодавач воопшто не ми е битно дали мојот работник е македонец, албанец, србин, ром, влаф или било што друго. Многу ми е побитна неговата квалификација. Еве, јас ќе ви кажам пример. Во општина Куманово, шефот на мојот кабинет или на најголемиот сектор во општината за поддршка на советот и на градоначалникот, човекот е албанец, но одлично си ја врши својата работа. И јас немам ништо против да го овластам да биде. Но видите, ако дојде еден партиски послушник, кој што не си ја разбира работата, а е вклучен во самите проценти, тогаш ние сме погрешиле работата. И тогаш имаме дополнителни проблеми во нашата ефикасност, која што граѓаните ја бараат да ја има, а ние мора да ја испорачаме. Господин Димитриевски, многу накратко, како гледате на двоколонијалното користење на законите во собранието, бидејќи се случуваат текстови на албански јазик да не кореспондираат со текстови на македонски јазик? Видете, на тоа гледам како на техничко прашање. Истиот проблем го имаме и во општина Куманово. Значи, многу пати ние на седниците на Советот, исто така согласно законот, мора да бидат двојазични. Ние донесовме одлука на ниво на општина уште пред повеќе од 8 години да седниците на Советот ги трансформираме во мултијазични и да дадеме поголеми права на сите етнички заедници. Не само на македонските граѓани, на македонците и на албанците по закон кои што се на 20%, туку дополнително и на србите, ромите, турците, власите и сите оние кои што ќе бидат представувани во работењето на Советот. Зошто? Па ние сакаме да градиме суштински мултиетничко, а не биетничко општество во Македонија. И затоа се случуваат поради преводите кои што ги правиме симултани чести грешки, но тоа е разбирливо, што се однесува до техничките грешки. Но доколку постои одредена намера, тоа треба да се детектира и да се елиминира и од страна на председателот на собранието и од страна на генералниот секретар на собранието. Мислам дека нема тука позадина и повеќе се работи од технички аспект. И јас по новата, согласно законот кој што е на сила, за почитување на јазиците на етничките заедници и нивна употреба. Би требало да вработам во општина Куманово најмалку уште 4 преведувачи на албански јазик и дополнително уште еден лектор на албански јазик, доколку сакам да имам перфектен превод и сето тоа да функционира согласно законот. Но видите, законодавецот кога го донел овој закон, не предвидел средства за имплементација на истиот, туку сето тоа го ставил на терет на општините кои што мораат да го применат овој закон. Сега прашањето до градоначалникот е: дали градоначалникот со парите кои што ги собира во скромниот буџет на локално ниво, од даноците и таксите, треба да ги инвестира во реконструкција на објекти, изградба на инфраструктура и решавање на деценијски, па би рекол на одредени места и вековни комунални проблеми, или да ги дава парите за вработување на нов број на службеници. Проблемот е што носите закони, а првенствено не носите одлука да истите бидат поддржани финансиски од централно на локално ниво. Тоа е вистинската децентрализација. Такво нешто во ваша Австралија, или ете да кажам и наша покрај вас ја чувствуваме, не може да се случи, бидејќи таму има сериозни планирања и доколку се донесе одреден законски или подзаконски акт, се носи веднаш де факто и решение со кое што се интервенира во буџетот за да се надокнадат трошоците на општината. Но тоа кај нас не е случај. Се донесе закон за легализација на диво изградени објекти, се обесправија граѓаните кои што своевремено плаќале полни комуналија да изградат објекти, а се ставија во подредена состојба икс број на граѓани кои што граделе буквално без никаков документ и тој тренд продолжи. При тоа општините се задолжија да го спроведуваат, да вработат огромен број на луѓе во тимови, например, Куманово 26.000 барања имаше. И сега вие имплементирате закон, а финансиски
Истиот закон го поддржувате од буџетот на општина Куманово. А тоа е закон лекс специјалис кој што решава едно прашање како што во случајов и закон за имплементација на јазиците на помалите етнички заедници. Како ја оценувате одлуката на Уставниот суд да го поништи солидарниот данок со што ја отвори вратата на државната каса да им исплати на компаниите близу 50 милиони евра? Како гледате и на изјавата од страна на Министерството за финансии дека ќе постапат по одлуката на Уставниот суд и ќе ги сервисираат создадените обврски од буџетот? Треба ли оваа влада да размислува за да покрене кривична постапка за одговорност против одредени лица од претходната влада заради нанесување штета на државниот буџет? Па видите, се што е решено со закон не може да има одговорност. Доколку има евентуални пропусти во делот на носење на истиот, тогаш би можело, но како и да е, тој солидарен данок, уште тогаш реков дека се применува и практикува погрешно и денеска тоа излегува на виделено. Но добрата страна во целиот овој лош процес за државата е што голем дел од корисниците на таквата помош всушност се јавни и државни предпријатија или акционерски друштва во државна собственост. Па голем број од тие пари од буџетот кои што ќе се одлеат, повторно ќе се слеат кај буџетски корисници или јавни државни предпријатија кои што се собственост на државата. Пред неколку дена, поради случувањата на глобалниот пазар, компанијата Aptiv, во која работат околу 500 лица, одлучи да го затвори својот производствен погон во Бунарџик и да го пресели производството во Полска и Португалија. Од истите причини, компанијата Johnson Matthey најави намалување на бројот на работни места. Како гледате на оваа ситуација? Дали економската состојба во Германија има влијание врз овие одлуки и какви последици може да се очекуваат за македонската економија? Па факт е дека војната во Украина има свој ефект на економијата во светот, а при тоа вклучувајќи и на европската економија. Виждјќи на крајот на денот таа војна мора да ја плати некој. Очигледно е дека одредени големи европски економии влегуваат во рецесија и тоа се чувствува насекаде. Ке се почувствува и во Македонија преку странските инвеститори кои што ги има. Но Македонија не седи со скрстени раце, туку брка по светот нови странски инвестиции. А тоа дополнително и вие зад границите можете да и помогнете и на Македонија и на сите ваши роднини и пријатели овде со правење на контакти и на повисоко ниво и барање на инвеститори, исто така и од пријателска нам Австралија и прекуокеанските држави. Имаше официјална посета на Соединетите Американски држави, сите се обидуваме да направиме дополнително некој контакт. Сметам дека нашиот најголем стратешки партнер со кој што имаме официјално подпишано договор, Соединетите Американски држави треба да бидат поприсутни во Македонија, во регионот, со конкретни нивни инвестиции. Можеби час поскоро ние како влада во иднина треба да организираме една конференција на која што ќе ги представиме во Соединетите Американски држави, Австралија и останатите земји нашите можности и капацитети. Видите, верувајте ми, на сите тие бизнис форуми, без разлика колку и да изгледа од надвор дека се троши време или се организираат, како што некои наши луѓе сметаат за посети и така натаму, трошење на време и пари и ресурси, сепак се постигнатиот ефект. Најбитно е да представиме Македонија како стабилно тло за инвестиции, а верувајте ми дека ние ке имаме странски инвестиции, дел од нив ке се заменуваат, ке доаѓаат други и така натаму. Тоа е општ тренд во светската економија и ние не можеме да побегнеме од тоа. Факт е дека европската економија е во рецесија и одредени компании влечат такви постапки се со цел да се заштитат самите себе си, бидејќи нивните економии се приоритет за нив самите.
Така. Владата ја почна процедурата за вториот повик за доделување на 250 милиони евра, односно 15 милиарди денари за општините. Како гледате на ваквиот начин на финансирање на општините од страна на централната власт, која е историски најголема инвестиција од страна, како што реков, на централната власт? Дали вашата општина Куманово учествуваше на првиот повик, кој беше минатата година, со колку и кои проекти и колку средства добивте од централната власт за тие проекти, и секако дали ќе учествувате на вториот повик и со колку и кои инфраструктурни проекти ќе учествувате? Значи, првенствено ова е за поздравување, можеби после подолг временски период владини средства беа директно импутирани во буџети на општини, каде што директно ќе ги почувствуваат самите граѓани, бидејќи нивото на финансиска и фискална децентрализација во Македонија е многу ниско, а по дефолт и средствата со кои што располагаат општините за развојната компонента или изградба на инфраструктура се премали. И ова се значителни средства за сите општини во државата, за кои што во првиот повик општина Куманово аплицираше со стратешки проекти кои што ќе допринесат покрај развој на инфраструктура, првенствено развој и можности за развој на економијата во општината и намалување на загадувањето во општината и при тоа решавање на дополнителни комунални проблеми. Ние добивме некаде околу 4 милиони евра средства, аплициравме со 3 проекти. Првиот проект е изградба на најголем дел од инфраструктурата во нашата нова индустријска развојна зона, Новини и Речици, која што се протега на површина од 60 хектари, каде што имаме некаде локации за можни градби за домашни и странски инвеститори во сегментот лесна и незагадувачка индустрија на повеќе од 30 објекти, каде што веќе имаме купно 6 еминентни домашни и странски инвеститори, меѓу кои е инвестицијата на компанијата Lidl за изградба на логистички центар со вкупна инвестиција од некаде 80 милиони евра. Значи, од таа сделка општина Куманово со продажба на државно градежно неизградено земјиште дополнително оствари големи приходи и сметам дека тоа е еден од начините како ние дополнително ќе развиваме нашата економија, но и дополнително ќе инкасираме дополнителни средства во нашите локални буџети по основ на сопствени приходи, а дел од тие приходи кои што доаѓаат при продажба на државното земјиште, со ваквите инвестиции се зголемува вредноста на истиот и 20% од износот кој што ќе се продаде земјиштето се враќаат директно во буџетот. На тој начин, значи, заработува општината, градите инфраструктура, но дополнително и ги враќате парите кои што државата ви ги дала во форма на помош. Тоа е едниот проект и ние сме многу горди на тој проект и благодарејќи на овие средства ќе успееме да ја, кажам, делумно докапитализираме индустријската зона, која што е огромна, а се наоѓа помеѓу општина Куманово и граничниот премин со соседна Србија на главниот автопат на коридорот 10 Е75, која што е една од најатрактивните локации во моментов за инвестиција во Македонија. Еве во оваа прилика, ако не слушаат наши стопанственици кои што живеат и работат надвор од Македонија, јавно ги повикувам да ме контактираат, да го видат мојот телефонски број на социјалните мрежи и доколку има интерес за било каква инвестиција да ми се јават да им ги објаснам условите или да им ги испратам податоците од самата индустријска зона и презентација. Дополнително, значи, вториот проект кој што го имаме е градба на гасоводна мрежа преку нашето ново формирано јавно предпријатие за гасификација на градот и кракот, продолжување на кракот на гасификација до веќе постоечката стара индустријска зона во населба Доброшане. И третиот проект е од комунален аспект, а тоа е решавање на деценискиот проблем со атмосферските води во централното градско подрачје, бидејќи не само Куманово, туку генерално најголем дел од
урбано-руралните, па дури и урбаните општини во државата немаат атмосферска канализација и при поројни дрождови ви се случува да пешачите по улиците и да наликуваат истите на реки. И тој проблем ќе го решиме со многу поскромни средства. Во вторава транша подготвуваме голем број на проекти, еден меѓу останатите и комплетна реконструкција на улиците во старата индустријска зона во општина Куманово, бидејќи сметаме дека исто така и истата има потенцијал да се развива. Разговараме вчера на седница на ЗЕЛС, и сметаме и планираме како ЗЕЛС да дадеме насоки до владата веќе за новата транша во 2026 година. Ја поздравуваме одлуката на владата дека ќе ја има истата, да разговараме за малку постратешки инвестиции во сегментот на економијата и заштита на животната средина и намалувањето на загадувањето, кое што е сериозен проблем во зимскиот период поради начинот на загревање. И можеби да дојдеме и до моменти каде што ќе почнеме да градиме и топлификации и топлификациони системи во самите градови на централен систем уредување. Но тоа е нешто за што треба да разговараме и да го направиме по пат на стратегии и стратешки размер. Одлично. Господине Димитриевски, дали сте задоволни од олеснетите услови за вториот проект во однос на роковите за поднесување во споредба со првиот проект? Па видите, еден од посериозните проблеми во државата во моментов е одлив на младите кадри и нашите потенцијали со кои што ние всушност треба да ја градиме државата, но за жал поради голема разочараност на младите луѓе тие не чекаат. Не чекаат политичката елита да ги усогласува своите ставови, туку едноставно гледаат дека нема ништо од тоа, не сакаат да живеат во несредени системи, си заминуваат за жал цели семејства надвор од државата. И ние изгубивме, многу паметни луѓе во кои што државата и самите тие многу инвестира. Тука би зборувал за градежните инженери, за архитектите, електроинженерите, машинските инженери и денеска се повеќе и повеќе се соочуваме со фактот за да реализирате и проблемот за да реализирате еден градешен проект или било каков инфраструктурен проект, прво ви е потребна техничка документација или проектна документација, кое што се помал број на фирми во државата имаат капацитет да ви го подготват. Тоа ја намалува можноста на општините за добивање на таква техничка документација со која што всушност тоа е еден од предусловите да аплицирате. И ние се соочуваме со тој проблем. Во моментов сите општини имаат распишано такви постапки, дури ние во Куманово формиравме и наше јавно предпријатие кај што вработивме такви луѓе се со цел да ни биде полесно да изработуваме такви проекти, но за жал јавниот сектор нема доволно пари, ниту законски основ да ги плати истите луѓе и многу често доаѓаат и подоцна си заминуваат од работа, но како и да е, мора да изнајдеме начин и флексибилност мора да има од страна на владата, доколку сакаме заедно да ги реализираме заедничките цели. Но како и да е, ние ќе видиме сега колкав е капацитетот на општините по однос на првиот повик да ги реализираат поднесените проекти. Министерот за локална самоуправа Златко Пирински ги подготвува измените на Законот за локална самоуправа, кои ќе овозможат од повикување на градоначалниците ако не се на висината на задачата. Во рамките на овие измени се предвидува и можност за формирање на комунална полиција. Како ја оценувате потребата од овие измени, особено во контекст на минатото кога некои градоначалници не го исполнуваат својот мандат, а граѓаните не ги почувствуваат бенефитите од нивната работа. Некои од овие градоначалници пак покажа девијантни однесувања и злоупотребија на функцијата секако. Имате ли информации кои други измени ќе бидат имплементирани во овој закон? Односно девијантните појави и однесувања, секој од нас кој што врши јавна функција е исто така граѓанин на оваа држава и треба да одговара согласно законот за сето тоа што го има сторено, не правејќи исклучок кон никој.
Што се однесува до измена на законот за локална самоуправа, да, сметам дека треба да има измена, бидејќи од 2002 година истиот закон не е чепнат и ниту една претходна политичка гарнитура не пристапи суштински на измена на овој закон, плаќајќи се дека со отварање на истиот всушност ќе се отвори измена на поголем број на закони кои што се на сила во државата, а дополнително и сметајќи дека изгуби од политички аспект во делот на поддршката со одредени решенија. Ние вчера на седница на ЗЕЛС разговаравме за законот. ЗЕЛС веќе има подготвено одредени размислувања. Веќе од утре ние како градоначалници ќе ги дадеме значи на нашите служби и луѓе кои што работат согласно законот да разговараат, излезат со своји предлози и идеи. Моето размислување е да, јас сум за воведување задолжително на комунална полиција во секоја општина, но и дополнително воведување на веќе познатата функција која што имаме согласно законот од 95 година, главен градски архитект, се со цел да се намали урбаниот и градежниот хаос кој што дивее сега на секаде во секоја општина во државата, и при тоа урбанизмот е желба на самите инвеститори, а не всушност желба и волја на луѓето од фелата кои што учеле школа и се занимаваат со урбанизам во сегментот на развој на една општина да се трансформира од ваква каква што е во современен тип на, да кажам, еден современ европски град. И доколку немаме континуирана политика и некој кој што ќе се грижи во континуитет како еден град да се движи од урбанистички аспект сек до архитектонски аспект, ние тогаш ќе продолжиме да функционираме вака како што функционираме повеќе од 20 и кусур години со последната измена на законот. Секако да, исто така поддржувам ставови за можност за отповикување на градоначалник, бидејќи сметам дека во државата гласот на граѓаните секогаш треба да се слуша, а граѓаните при тоа треба да имаат начин согласно методологијата која што е на сила и да ги реализираат своите барања до крај, а не само формално онака како што е напишано согласно постоечкиот закон. И дополнително и други законски решенија кои што ќе овозможат поголема флексибилност и операбилност на самите локални самоуправи, кои што пак ќе имаат за обврска да ги подобрат условите на своите граѓани кои што живеат во сите општини. Вие од Знам за Македонија не така одамно предложивте план, односно национална платформа за национално единство. Ќе ни кажете ли што се наоѓа во тој план и што очекувате од него? Ги почнавте ли разговорите со другите политички партии, пред се со оние кои се дел од коалиционата влада? Дали имате почната разговори со останатите политички партии кои имаат своји представници во Македонското собрание? Како течат разговорите и какви се вашите очекувања? Ќе успеете ли да ги убедите сите за да изградите заеднички консензус, особено што СДСМ веднаш, уште на самиот почеток, ја одби таа платформа, дури пред да види што пишува во неа, обвинувајќи ве за предавник на својата партија? Добро, јас за обвинувањата веќе дадов своји ставови. Воопшто не ме засега кој како ќе ме ослови, многу е побитно она јас како лично се чувствувам, и од друга страна не им замерам на тие луѓе кои што од една државотворна партија ја трансформира во една партија која што секој еден во моментов за жал се срами од постапките на лидершипот во последните, да кажам, 6-7 години и повеќе, но како и да е, оваа платформа е всушност платформа за национално обединување, дополнително не само на ниво на македонскиот народ, туку и на ниво на нација, кој што многу често го објаснувам како термин, и мислам дека е од интерес и доброто на сите. Без разлика што беше критикувано, ние разговараме
активно со нашиот владин коалиционен партнер, тоа е ВМРО-ДПМНЕ, го очекуваме епилогот од разговорите. Ова ќе биде спор процес. Во минатото имало вакви обиди од страна на ВМРО-ДПМНЕ и од страна на СДСМ, секогаш по дефолт бил отфрлан од едната или другата страна. Си дадовме за задача да иницираме еден ваков документ, бидејќи сме нови на политичка сцена. Тоа го ветивме во предизборниот период и сметајќи дека се многу поголеми шансите да еден документ кој што излегува од нас биде прифатен од страна на сите, а при тоа не припишувајќи ги добрата од истиот проект на нас, туку би бил проект заеднички на сите политички субјекти. Со носење на една ваква платформа во собранието, всушност, Македонија ќе се осигура себе си. Никогаш повеќе да не ни се повторат грешките од минатото. Да се оди во законодавниот дом против одлуките на граѓаните. Дополнително, да не се случи мајоризација на малцинството во однос на мнозинството или па круцијални прашања кои што треба да ги решава македонскиот народ, бидејќи се зборува за македонски прашања, да ги решаваат помалите етнички заедници во наше име, што е крајно непринципијално и општо неприфалтливо во држава која што сака да гради мултиетничко општество. И затоа ќе го дадеме нашиот максимум да истава платформа ја објасниме за сите. Јас сум свесен дека истата не може да биде донесена преку ноќ. Има многу сопки, бидејќи истата не одговара на сите. Особено не одговара на надворешните непријатели на државата, кои што и текако се инкорпорирани во многу пори на нашето општество, вклучувајќи и политиката. Но на крајот на денот јас сум сигурен дека ќе успееме на нашиот пат и добро да ја објасниме и дополнително истата да ја ставиме пред собрание да одлучува за истата, а откако ќе биде донесена, тогаш повеќе Македонија нема што да се плаши, особено не од повторување на грешките од минатото, а верувајте ми нема да може да не оценува и никој од надвор. Така. На почетокот на неделата МВР откри печатница за фалсификувани евра и долари, каде меѓународна криминална група ги произведувала и дистрибуирала фалсификатите низ регионот. Како ја оценувате оваа акција и дали имате информации за тоа во кој град била сместена оваа печатница? Исто така, какво е вашето мислење за активностите на поранешниот министер за внатрешни работи, кој не презел мерки за откривање на оваа криминална група која функционирала подолг период? Дали и треба ли македонската јавност да биде загрижена или охрабрена од актуелниот министер за внатрешни работи Панче Тошковски и неговата реакција во оваа ситуација? Видите, ова е акција со висока доверливост. Она што го знам од медиумите, дека е организирана во соработка помеѓу полициите во регионот, конкретно Македонија, Србија и менаџирана од Европол. Предпоставувам што ме вклучен Европол, тука е вклучен и Интерпол. Ја поздравувам акцијата. Македонија мора да се бори против криминалот, особено против меѓународниот криминал, кој што е длабоко поврзан, и ќе го чекаме епилогот од самата акција, она што ќе го објави како податок Министерството за внатрешни работи, но како и да е, факт е дека стигнаа признанија од сите страни и нашите професионалци во системот во МВР одлично се завршија својот дел од работата. Што се однесува до работењето на поранешниот министер за внатрешни работи, доколку има одредени пропусти, тоа треба да го откријат соодветните служби професионални во системот во моментов и за тоа не можам да дадам своје видување. Ако има пропусти, нормално е дека треба да има и одговорност, а работењето на актуелниот министер Тошковски го оценувам и како квалитетно и посветено, апсолутно ја поддржувам неговата работа и го охрабрувам да продолжи така.
Во вторникот, Комисијата за политички систем донесе одлука да се одржи јавна расправа на тема анализа и утврдување на потребата за изменување на законската регулатива со цел зајакнување на безбедноста на сообраќајот. Оваа расправа се одржа во собранието вчера, а на неа учествуваа скоро сите релевантни чинители кои што предлагаат законски решенија и кои ги имаат сите анализи и компаративни мерења со други држави, како и професори од правниот факултет. Како ја оценувате расправата пред се потребата од измени во законот за сообраќај, особено после она што се случи пред неколку дена кога Васил Јованов на пешачки премиња усмрти 22 годишната неготинчанка Фросина? Како ги оценувате и препораките кои беа дадени за време на јавната расправа од страна на учесниците во оваа јавна дебата и какви законски измени очекувате со цел да се зајакни казнената политика за да не ни се случуваат вакви дивења по македонските улици? Ке успеат ли партиите да постигнат консензус за измените на кривичниот законник? Првенствено, протестите се легитимна работа и сите тие служат со цел да коригираат нешто во системот. Овие аномалии кои што ги рековте не се од вчера, тие траат со години. Факт е дека премалку се превзема во делот не само на репресивно, туку првенствено на превентивно делување на терен. Превенцијата е оставена на самите локални самоуправи кои што за жал немаат капацитет да го спроведуваат тоа. Дополнително, оделенијата за превенција во рамките на Министерство за внатрешни работи многу повеќе функционираат по потреба или на хартија отколку суштински и ете го резултатот. Но недостатокот на предметот кој што своевремено кога полагавме возачки испит, го полагавме сите ние, а се викаше етика и морал, е можеби и суштината. Вие денеска во сообраќајот за жал немате етика, немате морал од страна на сите учесници во сообраќај и тогаш ви се создава еден хаос кој што хаосот многу тешко се контролира. Тргнувајќи од најпростите казни за паркирање, па се до ваков случај со дивење, со возило кое што всушност може да се окарактеризира и се окарактеризира како убиство. Имавме такви случаи во минатото, секаде низ Македонија и во Куманово, за жал, се повторуваат. И факт е дека учесниците во сообраќајот секаде во светот, не само кај нас, се изложени на ризик. Но да имате движење на главна улица со таква брзина, на патничко моторно возило управувано од лице кое што не поседува документ, не само што е за осуда, туку е првенствено за санкција и на тој кој што го сторил тоа, и на тој кој што му овозможил да го стори тоа, или му ги овозможил средствата да го стори тоа, и дополнително сериозна причина за да кажам, контрола во системот и решавање на проблемот. Видете, кај нас возачките дозволи почнаа да се штанцаат. Испитните центри се трансформираа во места за пребројување на пари, а не контролирање на знаење. Кога имате еден таков квантитет, дополнително ви се раѓаат и дополнителни проблеми. Вие денеска да излезете на улица, за жал, еве тргнете со мене денеска во моје Куманово. Јас сум тука градоначалник и нели ќе кажат власт да поминеме низ градскиот плоштад, ќе видите не само млади деца на моторчиња и мопеди без заштитна кацига, туку и луѓе од ваша генерација, што значи девијациите во општеството отишле многу далеко. И ние мора да тргнеме од почеток. Тоа е сообраќајна некултура. Да тргнеме од почеток со елементарно образование, почнувајќи од детска градинка, основни, средни училишта, дополнително испитни центри, и тоа е еден цел процес на кој што треба посветено да се работи, но при тоа, давајќи ги лиценците за работа на испитните центри, при полагање на возачкиот испит или примајќи ги кандидатите за полицајци во јавниот сектор,
нема да ги водиме врз база на партиската припадност или близкост да добива работа или лиценца за работа оној кој што ни е близок или кој што ќе ни инкасира дополнителни приходи од позиција на човек и луѓе кои што сме инволвирани во власта да носиме одлуки, туку првенствено врз база на исполнување на стандарди и квалитет. Видете, ние затворивме средно училиште кај што едуциравме полицајци. Ние денеска примаме полицајци на курс. Тоа го нема никаде во светот, но кај нас функционира. Едно е да образувате вие полицаец во училиште кој што ќе не посетува настава 4 години, во суштина вие таа личност го ја индоктринирате, првенствено да ја сака, почитува државата, редот по редот, тоа е еден систем на армија или војска. Од друга страна, друго е да распишете конкурси, да ги примите кандидатите од улица со еден краток курс. Не сакам да подценувам, и таму имаите како добри лица и луѓе кои што на тој начин станале униформирани лица. Но сепак едукацијата значи многу. И ние ќе мора да се вратиме назад, колку и да ја чини државата тоа, на таквите процеси. Што се однесува до испитните центри, видете, пракса е кај нас, а незамисливо е за кај вас. Детето ми полага возички испит, да јави се, молим те да го пуштат. Па вие на тој начин му правите штета на тоа дете. Тоа во Австралија е невозможна мисија, но за жал не само кај нас, секаде на Балканот тоа е возможно и тоа се практикува. И ние треба да работиме на градење на систем на вредности. А градењето на системот на вредности првенствено се гради со домашна едукација, дома во семејството и дополнително проучување на етиката и моралот кај секој од нас поединечно. Ова се изолирани случаи кои што апсолутно ги осудувам. Сметам дека треба да се има апсолутно целосна одговорност и никогаш повеќе системот да не дозволи на тоа лице да го повтори тоа дело. За жал во овој случај делумно делото се повторува и тука треба да има одговорност и на тој кој што дозволил истото дело од еден исторител да се повтори. Може би различно по облик своето дело, но е повторено превишување. Дали протестите на граѓаните поврзани со трагедијата во која животот го изгуби младата Фросина од Неготино, а поради ненормалното дивење на Васил Јованов, покажуваат колку е корумпиран судскиот систем? Во протестот во кој мнозинството беа млади студенти се изрази незадоволството од работата на правосудството. Дали сметате дека дошло време за целосен рестарт на судскиот систем или е доволно само со измените што се најавени? Дали тие измени ќе бидат доволни за навистина да се направи промена или се само шминка на системот? Видете, не е ништо ново дека нашиот судски систем е апсолутно избушен по вертикала и хоризонтала, како што народот би рекол, како швајцарско сирење. Некаде од 98 година му тргна таа партизација на друштвото, а тука не иземајќи го и независната судска и обвинителска власт. И може би оние најстарите кадри кои што ги имаме во моментот во судството се едни од ретките кадри кои што можат да понудат посериозен квалитет во однос на голем број на новопримени во системот кои што дојда согласно партиски клучови и партиски решени. Да, неминовни се реформи и оваа влада работи активно на реформи и решавање на тој проблем и во Министерството за правда, кое што наскоро ќе излезе со голем број на законски решенија, но и во рамки на своите можности и овластувања како законодавна и извршна власт, а при тоа внимавајќи да не се меша директно во ингеренциите на независната судска власт. Ова е иницијатива која што беше поднесена пред собранието во делот на иницијативата за разрешување на судскиот совет е иницијатива. Ке го чекаме нејзиниот епилог пред собранието и да ја слушнеме дебатата, елаборацијата на иницијативата, бидејќи
каде и да разговарате и со кого и да разговарате во Македонија, ќе ви каже дека нема владење на право. Ние како власт не можеме да седиме со скрстени раце и да чекаме тој проблем да го реши некој друг, туку власта мора да се занимава директно со проблемот на решавање. Но од друга страна треба ова иницијатива да се подразбере и како охрабрување на вистинските професионалци во системот, кои што до овој момент молчеа поради политичките притисоци од сите страни и не смееа да го креваат својот глас во системот, бидејќи истиот систем функционираше по принципот два лоша убише Милоша. Или тоа значи неквалитетните и корумпираните се самоорганизира, поврзуваа и секогаш ги сузбиваа честните и посветените и екстремните професионалци. Тие сега треба да се одважат и активно да земат учество во промена на ваквиот систем и создавање на еден комплетно независен систем. Доколку постојат и минимум индиции дека се работи за било каква иницијатива со која што по принципот едни ќе си заминат, ќе дојдат исти други, би се направил обид за повторна партизација на независната правосудна власт, знам апсолутно нема да учествува во тоа. Будно ќе го наблюдуваме, го потражуваме процесот, будно ќе го наблюдуваме и секогаш ќе имаме соодветно јавна и транспарентна реакција доколку сметаме дека нешто не е исправно, бидејќи во оваа власт влеговме и ветивме на граѓаните дека ќе бидеме коректив на власта, ќе гарантираме да не ни се повторуваат одредени работи во минатото, да не доживуваме слична ситуација и да го гледаме ВМРО ДПМНЕ како на камен ќе го троши, ситен камен ќе го дроби влен како во минатото, што тоа многу вешто дуи го правеше во однос на СДСМ, но исто така и јавно ќе ги препознаваме и собствените грешки и јавно ќе говориме за истите доколку ги има со цел да се коригираме, а нема човек кој што нема погрешено или не греши. Председателот на Судскиот совет Александар Камбовски во една од неговите изјави поврзана за судијката Даниела Алексовска рече дека ако се докажат пропусти во нејзината работа, ќе има санкции против неа и ќе се одговара бидејќи судиите не се над законот, туку граѓани како и сите други. Како го оценувате и тоа што министерот за правда Игор Филков ја разреши судијката Даниела Алексовска од работната група формирана во 2020 година, која група работи на измените на кривичниот законник, а причината е нејзината пресуда со која наместо во затвор за трговија со дрога го пуштила на слобода до правосилност на пресудата Васил Јованов, лицето кое пред некој ден ја усмрти 22 годишната Фросина од Неготино. Ќе го искорениме ли еднаш за секогаш децениското гајање на култура, односно некултура на неказнивост? За жал, кога една работа ја повторувате во континуитет, станува традиција или пракса, а за жал сето ова се многу лоши пракси кои што ги наведовте. И ние мора да работиме на искоренување на истите и создавање на позитивни добри пракси. Јас ја поздравувам брзата реакција на министерот Филков и разрешување на судиката од комисијата која што всушност треба да работи на позитивни законски решенија, што се однесува до работата на Судскиот совет, тие се независни во својата работа. Ја поздравувам одлуката да се разгледа случајот со наведената судика и доколку постојат елементи на одговорност, нормално да постапат согласно законот, но тоа ќе следи многу внимателно како граѓанин пред се, а потоа и како активен политичар ќе го следам тој процес, но немам никакво право директно да се мешам во работата на независната судска власт, но секако ќе дадам свој јавен коментар на сите одлуки. Министерот за правда Игор Филков, кој доаѓа од вашите редови, односно од Знам за Македонија, најави брзи измени на Законот за судски совет кои ќе овозможат од повикување на членовите назначени од собранието и ќе овозможат една
кадровска промена во Советот. Како го оценувате овој чекор на владата? Дали Филков ве информира кога точно ќе се случат овие измени, особено што според реформската агенда законот за судски совет треба да биде донесен до јуни? Па видете, Министерството за правда, согласно моите информации, работи на поголем број на закони. Вклучувајќи го тука не само овој закон кој што го споменавте, туку и временни измени на кривичниот законник, а потоа и целосна негова измена. Но како и да е, за тоа ќе оставам да говори министерот во некој од следните прилики, бидејќи јас како лидер на политичка партија не можам да елаборирам закони кои што се работат од страна на работни групи. Онаа што сум информиран е дека Министерството многу активно работи на измена на голем број закони, вклучувајќи го тука и Министерството за јавна и државна администрација, и сметам дека веќе во следниот европски извештај ќе добиеме точно информации на кое поле државата буквално делува максимално и во кој сегмент и во која област. Иако новиот закон за судскиот совет се уште не е донесен, пратениците на ВМРО ДПМН вчера ја поднесоа иницијативата за разрешување на членовите на судскиот совет избрани од собранието. Како вие гледате на поднесената иницијатива од страна на пратениците на ВМРО ДПМН и другите, верувам, коалициони партнери во владата, и дали имате информации добиени од министерот Филков за тоа дали ова е законско изводлива постапка и на кој начин тоа ќе се направи, и дали една од опциите, тоа е ваше мислење, сакам да слушаме, е интерпелација која не мора да значи и автоматско разрешување, но ќе ја отвори вратата на надежта дека тие сами ќе се поднесат оставки пред да им се изгласа недоварба. Очекувате ли да се успее со коренитите промени во судскиот совет и во советот на јавни обвинители? Видите, јас веќе дадов одговор на оваа прашање, но само на кусок ќе се повторам. Право на парламентот е да расправа на сите теми во државата, вклучувајќи и ова. Одлуката се носи согласно уставот и согласно законот и не може да биде донесена поинаку. Како и да е, јавноста, граѓаните и сите ние сме незадоволни од владењето на правото во државата. Доколку сакате истото да биде коригирано, првенствено мора да работите на сериозни, активни реформи и во правосудството и во обвинителството. Така, председателот на судскиот совет Александар Камбовски изјави дека е подготвен да разговара со представниците на извршната и законодавната власт за да се реши проблемот, но нагласи дека само советот може да разрешува членови. Пред да ви го поставам прашањето, дозволете да ја слушнеме изјавата на Камбовски. Секогаш сум отворен за разговор и за соработка со останатите две власти во државата, не заради мене, не заради судската власт, туку за граѓаните на оваа држава. Како ја оценувате ваквата изјава и зошто досега беше присутна тивкоста кон крикот на граѓаните, а дури сега Камбовски вели дека е спремен за разговор, не само заради него и судската власт, туку заради граѓаните на оваа држава. Како што рече тој, секако избегнувајќи го името Македонија. Јас се извинувам, но јас овде не ја слушнав изјавата, ниту пак имав предходно можност да ја слушнам неговата изјава, но можам да го искоментирам тоа што вие предходно го цитиравте и да кажам дека да, согласно законот постапката е така. Тие разрешуваат и тоа е фактот, но сепак волјата на народот и на граѓаните се представува во една парламентарна демократија во парламентот. И гласот на пратениците е всушност гласот на граѓаните. Факт е дека имаме незадоволство во јавноста и тоа го чувствуваме дури на протести на улици. Ова власт, извршно законодавна власт, со ова мнозинство е должно да постапува согласно програмските определби на владата и дополнително согласно барањата на граѓаните.
оваа власт во ниту еден момент не се меша во внатрешните работи на судската власт, но ние мора да бидеме коректив на сите прашања и дополнително да го даваме акцентот на реализација на активните политики тука, вклучувајќи ги како приоритет и враќање на владење на правото и создавање на систем на вредности и систем функционален, вклучувајќи го и правосудниот систем. До локалните избори има уште време, но како што стојат сега работите, се изгледа дека политичките партии веќе започнаа со нивните подготовки. Сада само се изгледа ќе оди без дуи на локалните избори, но разговарале и со другите политички партии, но и со независни кандидати. Филипчи изјави дека веќе ги идентификувале најдобрите луѓе кои ќе ги представувале, а имињата на тие луѓе ќе се дознаеле во април. Премиерот Христо Мицковски и лидер на ВМРО ДПМН обеледени дека овој месец ќе започнат со спроведување на анкети и ќе предложат имиња кои ќе бидат дел од процесот на анкетирањето. Одвреди обеледенија дека ќе се подржуваат со ВМРО ДПМН. Дали вие ги започнавте подготовките и дали ќе настапите самостални на овие локални избори? Ќе се кандидирате ли по трет пат за градоначалник или пак палката ќе му ја дадете на некој друг, со што би го отвориле вашиот пат за нешто повисоко? И дали очекувате да добиете поддршката од ВМРО ДПМН, но и од другиот коалициски партнер, барем во вториот круг, или пак очекувате дека ВМРО ДПМН ќе настапи со свој кандидат, и ако до тоа дојде, како ќе се одрази на кохезијата во владината коалиција? Како гледате и на вената меѓусебна поддршка помеѓу Вреди и ВМРО ДПМН? Поставивте голем број на прашања, за кои што ќе ми треба најмалку половина час да одговорам, а немаме толку време, но како и да е, ќе се видам во... Ние имаме време. Да, но за жал јас немам, бидејќи веќе доцнам на состанок 26 минути. Ќе почека, ова е поважен состанокот и за Македонија, зборувате и за Куманово. Но ќе се обидам да одговорам. Првенствено, јас не се подготвувам за избори од сега, јас се подготвувам за избори веќе 7 година. Бидејќи вие не можете да се подготвувате како носител на функција, особено на функција градоначалник неколку месеци пред избори, или ќе имате континуитет во работа, или не можете буквално да презентирате ништо од претходно реализираното за вашите граѓани. Конечната одлука ја имаат граѓаните на избори, а претходно, како и што рековте, сите политички субјекти прават своји анализи, исто така тоа го прави и знам, имаме сериозни амбиции како нов политички субјект на политичка сцена да се провериме на следните локални избори. Со сигурност можам сега да потврдам дека еден од предлозите на Централниот одбор да се настапува со независни кандидатски листи за советници во сите општини, а постои голема веројатност и можност за предизборна и постизборна соработка со актуелните наши коалициони партнери, при тоа мислејќи на ВМРО ДПМН, но и не исклучувајќи го и влем во зависност на нивните потреби и согласно договорите кои што би се воделе доколку дојде помеѓу нас. Како и да е, ние сме партиципиент во актуелната власт, задоволни сме како политички субјект од активностите на владата и ќе продолжиме да ги поддржуваме ваквите политики и во делот на нивната имплементација. Што се однесува до предстојните локални избори, ќе следи период на сондажи, анализи, анкети, се уште е рано да се каже каде и во која општина знам ќе настапи со своји кандидати, дали тоа ќе биде со заедничка поддршка или пак врз база на иницијатива и кандидати исклучиво на нашиот политички субјект. Факт е дека соработката на локалните избори секогаш носи подобар резултат во однос на кандидатите за градоначалници, без разлика дали тоа се работи за големи, мали, нови или стари политички партии, а што се однесува до советничките листи, можеби тоа е една можност секој
политички субјекти индивидуално да се провери каде и како котира на политичката сцена во тој момент. Господине Димитриевски, вие неодамна за време на едно интервју на национална телевизија рековте, ќе пробам да ве цитирам, ако во минатото ВМРО ДПМН беше поблиску до бугарите, а СДСМ до србите, потоа се сменија работите во еден одреден временски период и СДСМ стана поблиску до тие политики, а знам е нешто ново и автохтоно. Водителката не ви дозволи да се изразите до крај. Ке сакате ли сега да се допрецизирате за она што сакате да го кажете и која ви беше мотивацијата или што ве натера да зборувате на оваа тема? Првенствено, добро, ова не е целосната моја изјава што интерпретиравте. Изјавата беше подолга во контекст на идеологијата што се пласирана на политичката сцена во Македонија. Бидејќи во самото интервју бев прашан за идеологијата на знам, која што согласно водителката всушност флуктуира од десно, центар кон лево и така натаму, се обидов да објаснам со овој пример кој што го дадов, дека не секогаш левите партии имаат лева идеологија, тоа се имплементираат леви политики, а десните десни, туку истите тие политики флуктуираат по потреба на електоратот и се пласираат така како што електоратот ги посакува во тој момент. И дополнително кажав еден типичен пример, бидејќи факт е дека нели историската поделба во Македонија за жал на македонскиот народ, особено во почетокот на 20 век, била на екзархисти и патриаршисти. И вие, особено зад границите, тие термини многу подобро ги разбирате, можеби многу повеќе поради вашето изградено високо патриотско чувство и од самите граѓани кои што денеска живеат во државата. И од тој аспект, ако се сеќавате 90-тите години, кога се создаваше плурализмот во Македонија, десните беа окарактеризирани како пробугарски, а левите беа или екс-комунистите како просрпски. Денеска, ако правите една анализа и примерите на заев со подпишување на договорите, а дополнително и близината на претходниот премиер пред заев господинот Груевски, ќе видите дека сликата е драстично променета. И само овој пример го дадов во тој контекст. Така, министерот за култура и туризам Љутков некаде на почетокот на ова недела ги презентираше резултатите од годишните конкурски за поддршка на проекти од национален интерес за 2025 година. Љутков обелодени дека вкупниот буџет за вакви проекти е 814 милиони денари, при тоа додавајќи дека акцент ќе биде ставен на националните установи како што се заводите и музеите за културно наследство, театрите, библиотеките и кината. А тука спаѓа и финансиската поддршка за юбилејни проекти, но и на индивидуални музички, танцови и уметници. Како гледате на ваквите проекти и општо на досегашната работа на ова министерство, дали овие средства се доволни за поддршка на културата и уметноста, бидејќи во изминативе 6-7 години овие установи беа потполно ставени да пропаѓаат? Видете, и во културата и во спортот важи едно правило. Во културата особено, она народното, колку пари, толку музика. И исто така покрај ова национална програма, дополнително и секоја општина има своја лична програма за култура и спорт. Општина Куманово некаде на годишно ниво троши околу 20 милиони денари во делот на финансирање на проекти од културата. Различни фестивали, меѓународни, домашни, културни, фолклорни, музички и така натаму, дополнително културни настани за млади, манифестации, можеби повеќе од
80 на годишно ниво, бидејќи фактот дека негувањето на културата, особено во мултиетничките општини, е како битно, бидејќи морате да дадете еднакви можности за одбележување на културните настани и манифестации на сите етнички групи покрај на македонскиот народ. И ваквата одлука е за поздравување. Јас ја поздравувам работата на министерот за култура Љутков, бидејќи сметам дека чувствувам една желба да се реализира што повеќе во рамки на расположивите средства, но доколку сериозно сакаме да бидеме представени, особено на меѓународен план, како Македонија, бидејќи културата е еден вид на амбасадор, ние ќе мора да изнајдеме начин да обезбедуваме многу поголеми фондови за тоа. Еве, пример ќе кажам, настап на македонски културно-уметнички друштва надвор од границите на Македонија. Тоа е еден скап процес, треба да однесете група од 40-50 луѓе да настапуваат во Австралија. Тоа значи 50 на повратни авионски карти, сместување и така натаму. И таквите настапи првенствено се базираат на желбата и волјата на нашите луѓе кои што се надвори сакаат финансиски да помогнат. Доколку државата би била доволно финансиски стабилна и независна, покрај сето тоа, во нашите дипломатско-конзуларни представништва задолжително би имале во најмала форма и дипломатско или културно аташе, кое што би се грижело за реализација на таквите програми покрај останатите обврски кои што би ги имал. За жал, ние се уште како држава, која што е 30 и кусур години независна, не успеавме да развиеме сериозна дипломатско-конзуларна мрежа ни светот, во најголем дел представувана од професионални, а не политички избрани дипломати, кои што ќе развиваат истата инфраструктура вон границите со цел тие културни настани и манифестации да бидат дополнителен инпут на презентација на македонската култура вон границите. Ние во моментов најголем дел од средствата кои што се трошат за негување на културата тука во самата држава. Министерот за здравство Арвен Таравари ја разреши Каролина Симоновска, директорката на детската клиника за респираторни заболувања во Козле. Како го оценувате нејзиното разрешување и нејзината писмена изјава со печат од болницата, во која таа изразува несогласување со разрешувањето и забрана неовластено споменување на нејзиното име и презиме во медиумите, при тоа заканувајќи се со преземање на сите законски мерки. Дали ова ви наликува на директна закана кон новинарите? Видете, јас искрено не го проследив овој процес, но како и да е, слобода на медиумите мора да има и всушност и медиумите, се извинувам, и медиумите и новинарите се нашиот отворен коректив во делот на работењето и јас како политичар кога ќе слушнам и позитивна, а првенствено негативна критика, обрнувам особено внимание, се обидувам да се коригирам, но за жал има и голем број квази медиуми кои што своите канали, особено онлайн канали, социјалните мрежи ги користат за анатемизација на личности и работат исклучиво по претходно договорена платена или подплатена агенда и се во функција на одредени политички структури кои што сакаат да нанесат штета на други поединци. И такви примери во Македонија има многу и час поскоро тоа мора да се регулира со закон и да се процесуираат предмети и против таквите само наречени новинари. На средината на следниот месец СДСМ треба да избира нов лидер на партијата. Какви се вашите очекувања? Дали Венко Филипче ќе биде единствениот пријавен кандидат или ќе има други кандидати кои ќе му ја помотат водата, особено ако се зема во предвид престојните локални избори?
Ако Филипче остане на тронот, какви резултати и предвидувате на СДСМ на локалните избори? Нека име со среќа, како ќе поминат на избори, ќе кажат граѓаните, а сите ние веќе после месец октомври или ноември ќе знаеме каков ќе биде епилогот. Лично не очекувам дека СДСМ воопшто ќе реализира било каков резултат на престојните локални избори, бидејќи за жал таа сериозно голема политичка партија во која што има голем број на членови, многу добри луѓе кои што и лично ги познавам, кои што немаат дамка во својот досие или минат труд, оставија можност да истата политичка гарнитура директно или индиректно се уште ги представува во законодавниот дом и дополнително ја води партијата, иако се обидуваат наводно да го променат лицето во јавноста. Јасно е дека одлуките сепак се уште се водат од луѓето кои што се најодговорни да една државотворна партија ја трансформира за жал во тоа што денеска е. Господине Димитриевски, доколку ви дозволува времето за уште 10 минути, разговорот би го продолжиле со уште Ова е многу важно. Пократко. кратки се одговори. извинувам. Не би сакал да бидам некоректен и кон вас и кон вашите слушатели и граѓани, но мора да имате разбирање до мене, за мене, дека веќе 40 минути и повеќе доцнам, а веќе предходно инсистирав и ви најавив да тргнеме и отпочнеме на време. И не отпочнавме на време и го помивме терминот повеќе од 1 час. Јас ви стојам на располагање во друга прилика, кога сакате да ме повикате, ќе се вклучам повторно и ќе одговорам на сите ваши прашања. Так. Не верувам дека ова е казна за нас, која што каснете малку. Не, апсолутно ми е задоволство да бидам гост, бидејќи сметам дека македонците треба да не слушнат нас секаде во светот, каде и да се, а дополнително и голема благодарност што ми давате можност еве вака непосредно, многу непосредно во ваша емисија да се произнесам на многу теми, бидејќи верувајте ми дека јас како човек, а има многу во Македонија кои што ве чувствуваат дел од вас и ваквите канали си и како битни за информираноста на нашите граѓани, што тоа се случува во Македонија и какви се нашите планови. Бидејќи ако сакаме да направиме резултат, мора да се обидеме да создаваме едно сериозно ткиво на секаде низ светот кое што ќе работи и за вашите и за нашите идеи, но првенствено согласно западните вредности и вредностите на западните демократи. Токму така. И од наша страна ви благодариме што бевте дел од Македонски корени. Ви посекуваме убав работен за вас викенд и многу успех во вашите планови и работа. Секое добро, пријатно до слушање и довидување во блиска иднина овде на Македонски корени. Ви благодарам и на вас. Имајте убава ноќ и поздрав до сите. Господин Димитриевски, за крај уште еднаш и од мене голема благодарност. Се надеваме дека ќе останете на она што говоревте ова вечер како коректор на власта и нема да се прецените или да прецените силата која што ја имате и која што е навистина е потребна на Македонија да ги држите оние од другиот коалиционен партнер да прекинат со уценувањата, така да секојаш го одржувате тој барем минимален број на пратеници да се сочува оваа влада која што очигледно работи за доброто и за просперитет на Македонија и сочувување на македонските национални интереси. Остануваме во контакт, се слушаме кога ќе дај Господ. Така е, ветиме, така и ќе бидете ми живи и здрави и поздрав до сите. Поздрав. И вие, довидување.